Може ли да седнам тука? Да прашам нешто сакам. Може ли да те прашам нешто? Да. Нешто, може е малце чудно, ама го запознав Спајдермен. Многу чудно може ќе звучи, ама се запознав со Спајдермен. Може да седнам? Да, слободно. Имам една сериозна работа, се работи за Спајдермен. Ама има еден проблем и сакам да му помогнам, ме праша за помош. И добро, ти помогни. Што можам да ти помогнам? Е, па, да помогнеш ти. Да, вака. Кажи, ајде. Му треба сајдкик. Што е тоа сајдкик? Сајдкик му треба на Спајдермен, нели он секогаш има помошник. Не знам што. Помошник, некој што му помага у мисиите, кога го спасува градот. Ко се добри прашањава и Спајдермен те избере тебе, ќе му бидеш сајдкик, стварно. И сега јас вака сакам да ве прашам некои прашања, да видам дали вие одговарате за помошник. Зависи од одговорите, ќе видиме дали. Ајде. Може? Ајде. Значи вака, ако Спајдермен го нападнат пет негативци и вика за помош, Добро. што ќе направиш? Под А, скокаш и се тепаш со Спајдермен заедно. Под Б, снимаш за на TikTok за да отиде вајрал. Под С, ја викаш баба му да му помогне. Или под Д, се правиш дека не го знаеш. Првото. Скокаш и му помагаш. Да. Добро, тоа е, значи, супер идеја, супер е. Чекај, мама, одговарам нешто. Одговара на прашање за Спајдермен. Чекај. Под А. Под А, скокаш и му помагаш. Па ќе му помогнам нормално. Така, така. Нели алтруистички, хуманистички да му помогнеш. Да, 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 како не. Ќе му помогнам. Му помагаш, под А. Да. Под А. Под А, скокаш и се тепаш со него. Да, ќе му помогнам. Добро, тоа ти е добро, првото ти е добро. Под А. Помагам. Под Б. Значи, Помагам. скокаш и Скокаме, помагаш. Скокаш и помагаш. Скокаш, помагаш, така. Па, сега зависи кои се негативците. Ако се Пет, некои пет лоши луѓе. Пет лоши луѓе, па сега ако ова стварно е за да му бидам сајдкик, ќе морам. Што? Мора да земам да влезам да се тепам. Значи, скокаш и се тепаш под А. Под А. Второ прашање. Ако видиш како човек сака да се фрли од зграда, што би направил? Под А, ќе му викнеш: „Ај, не можеш да се фрлиш.“ Под Б, Добро. ќе му се јавиш на Спајдермен за да ја реши ситуацијата. Добро. Реално, не за да А ако немам број? Не, имаш, ти си му помошник. А, добро. Под С, ќе се правиш дека не го гледаш човекот, и под Д, ќе го маваш со јајца за да не се фрли. Ќе му се јавам на Спајдермен. Па ќе морам да му се јавам, ја ќе не можам да достигнам до тамо горе. Добро, добро, добро. Под Б. Под Б? Да. Ќе му се јавиш на Спајдермен? Да. Добро, под Б. Под Б? Ќе му се јавам на Спајдермен. Ја би најскоро под А. Под А? Да. Ќе му викнеш дека нема да се фрли. Ја би му помогна. Мислам, се јавила. На Спајдермен за да реши ситуација. Ја викнам Спајдермен дека Спајдермен сите ги спасува. Следно прашање. Дали веруваш дека пајаците носат пари? Дали веруваш дека пајаците носат пари? Не. Појма немам. Нели старите викаат: „Не го убивај пајакот, носи пари.“ Не. Не веруваш, добро. Do you believe that spiders bring you money? Yeah, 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 yeah. Дали веруваш дека пајаците носат пари? Не знаеш. Не знам. Дали пајаците носат пари? Како може пајакот да носи пари? Пајакот Па може така викаат старите. Ма тоа се митолошки верувања. Обично во давнешно време, кога не можеле да си ги објаснат појавите, викале, нели, дека мрави носат пари, пајаци носат пари, заради тоа што не можеле да си ги објаснат појавите. Не. Нели старите викаат: „Не го убивај пајакот.“ Среќа и пари. Дали веруваш дека пајаците носат пари? Нели старите викаат: „Не го убивај пајакот, носи пари.“ Не. Не веруваш? Па не. Добро. Мислам, не знам сега. Добро, добро. Добро. Не веруваш. Искрено, искрено одговарам. Да, искрено. Да. Пајак никош не ми донесол мене ни денар. Значи не? Не, не верувам во тоа. Добро. Четврто. Дали си добар во чување на тајни? Е, тоа да. Да. Немам тајна издадено цел мој живот. Дали си добар во чување на тајни? Тоа е многу битно кај Спајдермен. Да? Да. Па со оглед на тоа дека работам со пациенти секојдневно, имам преку 4850 прегледи во текот на амбуланта и на сите мора да имаш тајна, апсолутно да. Дали си добра во чување тајни? Да. Да. Значи тоа е многу битно кај Спајдермен. Дали си добар во чување тајни? Да. Да. Добро, идеме следно прашање. Доколку дознаеш кој е Спајдермен, дали постои сума на пари за која би го издал неговиот идентитет? Не. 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 Нема шанси, ни за 100.000 евра. Не. Второ прашање. Доколку дознаеш кој е Спајдермен, дали постои сума на пари за која би го издал неговиот идентитет? Не. Не. Не, никако. Никако. Добро, добро. На добар пат сме, на добар пат сме. Ти си, ајде? Пилешко? Бифтек? Да, бифтек, а? Леле, леле. Сакаш некоја салата? За пиење нешто? Што сакаш, Кока-кола? Која кола? Зеро или обична? Дали некогаш си се маскирал во Спајдермен за 1 април? Не. Никогаш? Не. Дали некогаш си се маскирал во Спајдермен за 1 април? Да. Да. Тоа е многу битно. Е, ко дете секогаш. Да? Да. Дали некогаш си се маскирала во Спајдермен за 1 април? Па не, пошто сум женско. Така, да, има логика. Да. Мада може и женско да биде сајдкикот. Знам, ама И најбитното прашање, значи ова мислам дека решава све. Добро. Дали би го Се сконцентрирам. Ајде, добро? Сконцентрирај се. Дали би го жртвувала твојот живот за да спасиш туѓи? Да. Would you sacrifice your own life to save another life? Yeah, yeah, yeah. Yes. Yes. Дали би го жртвувал твојот живот за да спасиш туѓи? Секако. Да? Да. Да. За некој што го знам, да. За некој што не го знам, не. Па да, дека ако тој повеќе заслужува од мене да живее, би го спасил, дека тогаш ќе бидам прогласен као за херој или нешто. Да, секогаш. Да, мислам дека би жртвувал својот живот да помогнам на некој друг. Ќе те контактира Спајдермен, он знае се. Имаш поклон од палачинкара Дори, значи имаш две купончиња, еве три купончиња имаш. Добре. За палачинки во палачинкара Дори. Тоа е во Кисела Вода. Добре. Да, имаш палачинки, тоа е тоа. Еве го и Спајдермен. Да, да, одма, одма. Еве тука правам блог. Добро, идеме. Се гледаме, убав ден. Чао, чао. Ој, добро бе, добро. Имате поклончиња, 50% попуст во палачинкара Дори, да си јадете палачинки. А, вака? Може да се сликаме. Ама и со вас сакам. Одиме? Добро. Добро, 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 одиме. Ништо, се гледа. Добро, добро. Сега ми стана другар. Така да не можеш така да го земаш. Мора да одиме? Мора да одиме. Се гледа во Кисела Вода. Се гледаме. Чао, чао. Морам да ви кажам дека додека го снимавме ова видео, многу од луѓето нас не снимаа. Па така, завршивме на неколку портали, па дури и на вести, каде што не видоа повеќе од четвртина милион луѓе, уште пред да го објавиме ова видео. Дечки, стигнав сега, ги распрашав сите, значи сите. Имам доволно одговори за да му пратам на Спајдермен на мејл. Чекај, пред да му пратам на мејл, пред да му пратам. Значи вие, ако ставите 1000 лајкови на ова видео, ако собереме 1000 лајкови, правиме парт 2. И тоа парт 2 не само со Спајдермен, туку и со неговиот сајдкик. Некој од тие што ги видовте ќе стане сајдкик. И ќе му направиме парт 2 на ова видео. А во коментар напишете тарантула ако сакате да има уште ваков контент. Ало, Спајдермен? Средено е. Да. Заврши работа. Огромна благодарност до палачинкара Дори што го спонзорираше ова видео. Се гледаме во следното. Чао!